По постигнатиот договор со раководството на јавното претпријатие Македонски железници за исплата на заостанатите плати, вработените во акционерското друштво Транспорт го прекинаа штрајкот и започнуваат со нормализирање на железничкиот сообраќај. Со тоа и патничкиот воз кон Кочани ќе продолжи да вози според актуелниот возен ред за овој период од годината. Од Кочанската железничка станица рекоа дека очекуваат веќе од петок да биде воспоставена редовната линија за превоз на патници, за што ќе се направат и потребните подготовки, откако половина месец на перонот немаше ниту еден воз. Приоритет за сега имаат товарните возови поради задоцнетата испорака на договорената стока што се превезува со железница. Според важечкиот возен ред, тргнувањето на патничкиот воз од Скопје кон Кочани е еднаш дневно во 16 часот и 40 минути, а пристигнувањето е во 19 часот и 25 минути. Во обратна насока пак, тргнувањето од Кочани е изутрина во 5 часот, а пристигнувањето во Скопје е во 7 часот и 50 минути. Цената на билетот и понатаму останува како досега. Во еден правец изнесува 249 денари, додека повратниот чини 398 денари. Инаку, вработените во Македонски железници го почнаа протестот пред две недели поради неисплатени две плати. Декемвриската плата им беше исплатена уште на почетокот на протестот, а се проблематизираше јануарската плата.